Во текот на месеците април, мај и јуни, Територијалната противпожарна единица Гевгелија локализирала 29 пожари на териториите на општините Гевгелија, Богданци и Дојран, кои што оваа единица ги покрива. На подрачјето на општина Гевгелија биле локализирани 21 пожар, и тоа дури 13 на градското подрачје од Гевгелија. Другите осум пожари биле локализирани на територијата на општина Богданци. Зголемениот број на пожари во градското подрачје на Гевгелија е карактеристиката на оваа пролетна сезона на пожари во овој регион. Но факт е дека и сите појавени пожари биле брзо локализирани, како резултат на брзите интервенции од страна на Територијалната противпожарна единица Гевгелија. На тој начин и предизвиканата материјална штета е минимална. Имено во ова тримесечие од 29 локализирани пожари, 15 биле на отворено, а шест на објекти. При тоа била причината материјална штета од само 26.000 денари. Територијалната противпожарна единица Гевгелија продолжува со засилената превентивна контрола за заштита од пожари во оваа летна сезона. Пред се, засилената контрола се спроведува на потенцијалните жаришта, како што се дивите депонии, стрништа и одделни јавни површини. Што се однесува до шумите со кои стопанисува јавното претпријатие Шумско стопанство подрачна единица Кожув, исто така контролата е засилена. Истовремено се апелира до граѓаните внимателно да се однесуваат при престојот во шума, а земјоделците да не ги потпалуваат стрништата. Последните врнежи значително придонесоа да се намали опасноста од пожари на затревените простори.